Se noge me po salun, a vije gledate nova epizoda na AbracadabrA. Во првата епизода на Абракадабраве запознавме со терминот илузионизам, тоест магионичарство. Кажавме дека се дели на повеќе категории, но во глобала тоа се сценска и магија од близко. Но пред да ве запознаеме подетално со категориите во илузионизмот, треба да дознаете дека и самите ефекти што се случуваат на сцена или во непосредна близина на гледачите, исто така се делат на повеќе категории. Денес, а и во некој од наредните епизоди ќе се запознаете со категориите на ефектите. Испружи рака. Ќе го ставам топчето во твојата рака и веднаш да ја затвориш. Може? Ајде, стисни. Концентрирај се. И сега сакам само да кажеш гласно абракадабра. Абракадабра. И отвори рака. Еј, Дајан, како? Браво, Дајан. Ти си магионичар. Ај, испружи ги рака. Ајде, вака. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, десет. Затвори раката и не кажувај сега ништо, те молам. Кога ќе кажам еден, два, три, заедно ќе го кажете зборот, може ли? Го знаеме зборот, нели? Да, да. Еден, два, три. Абракадабра. Абракадабра. Не бе така, треба заедно да го кажете. Аха, треба се. Еден, два, три. Абракадабра. Ама не се, не е смешно. Не е смешно, ало? Еден, два, три. Абракадабра. И отвори раката. Джели, што е ова? Шо направите, други, ало? Имаме еден шпил карти. Okay. Јас ќе правам вака. Кога ќе сакаш, ти ќе си кажеш стоп. Таму кај што ќе кажеш стоп, ќе биде твојата карта. Може? Фломастерот. Да видам каде е. Мојот фломастер. Еве го фломастерот. Земи го фломастерот. И запиши што сакаш на оваа карта. Може, нема проблем. Ајде, готово. НР. А, уште не е исушено. Е, е, види се овако. Ја закопаме твојата карта негде у средина во штурот. Да? И ако пробам сега да ја најдам, многу ќе е лесно овако ако гледам во штурот, нели? Да, да. Но ако ја свртам,
обратно и сите карти обратно свртени, малце потешко е да се пронајде. Да. Испружи раката. Еве ти штилот. Стави ја другата рака во штилот. Е се вака, се поклопи го штилот. Е. Кога телото го загревам, кога телото се загрева. Добро. Нормално е дека поради топлина станува црвен. Што се случува кога телата ги ладиме? Ги ставаме да се ледат, смрзнуваат. Посинуваат, стануваат сини, така? Сега со малце струење на воздух ќе направиме твојата карта да биде единствена со променета боја на грбот. Дурни малце во шпилот. Ајде сега да видиме. Која беше твојата карта? Четворката, детелина, така? Да. Самедин, испружи раката. Ке ти го дадам ова топча и ке ја затвориш раката. И држи. И концентрирај се на топчињата. Може? Дали некогаш во животот си пробал некој магичен збор? Дали некогаш било што си кажал магично? Не. Не. А јас ке пробам да ти помогнам. Дали можеш да кажеш чирибу чириба? Чирибу чириба. И отвори раката. Добра? Да. Е сега, земи ги овие деточиња, затвори раката и концентрирај се. Сега нема да викаш чирибу чириба. Добро. Сега ќе викаш хокус покус. Хокус покус. Препарандус. Препарандус. Абракадабра. Абракадабра. Отвори раката. А, тоа можеш. Е сега ќе пробаме уште нешто. Испружи ги раце. Прати. Еден. Два. Три. Четири. Пет. Пет. Шест. Шест. Седум. Седум. Осум. Осум. Девет. Девет. Десет. Десет. Еден од најпознатите ефекти што се случуваат посебно во сценската магија се нарекува продукција. Поточно тоа подразбира, на пример, појавување на зајак од празен шешир или карти од никаде во воздухот. Имам шпил карти. Од една страна и од друга страна. Така? Да. Имам два джокера. Да. Двата джокери ќе ми требаат за да откривам твојата карта наскоро. Која сакаш карта излече? Покажи ја на камерата, немој мене да ми ја покажуваш. Кажи стоп. Стоп. Стави ја. Е се. Ја запамти картата, знакот, се. Да? Да? Е се овие два джокера. Ќе ми помогнат да ја лоцирам. Земи го стилот. Земи го стилот. Која е твојата карта? Кажи ја. Десетка баклава. Ајде, провери. Да. Значи, малце ќе си играме и ќе те прашам што имаш во рака? Кетстрет. Дали сигурен? Да. Ај, погледни. 3, 2, 3, 3.
Tako je. Играта не е почната, пробува ме се уште. Сега ќе почнем. Опушти палец. Што имаш сега, брат? Кетчуп. Дај сигурен. Не! Да. Поглед му. Кетчуп. Колку пати го направив ова, Александар? Па првиот пат ти го зема, вториот пат ти го вратив, зато. Така. Сега бавно ќе демонстрираме што сум направил. Значи, го собрав. Едниот кес го собрав. Е, сега мојот нема да го соберам. Аце, горе-доле, дали би бил импресиониран ако овде листот, овде срцето? А не обратно. Горе срцето, тука е лист. Горе срцето. Дали сигурен? Да. Ајде, погледни. Шестка пати. Двојка лист. Да снема кес. Секој е чест, дајте му аплауз на листа. Следниот ефект кој што е многу интересен се нарекува трансформација. Каде што на пример едно шамивче може да се трансформира во гулаб или девојка во тигар. Следниот ефект се нарекува исчезнување, каде што исчезнуваат парички, карти, прекрасна асистентка, но понекогаш тоа може да биде и кипот на слободата или хеликоптер на сред некој плоштад. Еве ти еден шпил карти, промеши го шпилот. Добро, ајде. Добро. Тргни која сакаш карта надвор од шпилот. Погледни ја, запамти ја. Покажи ја на камерата. Ја запамти? Океј. Okay. Ја вракаме во шпил. Мешај ги повторно картите. За добро да се закопат. Добро мешај. Сакам да излечеш една карта од шпилот. Да не ја видам.
dođi od moje strane ovdje, od tvoje strane. E, tako. Izvemi si jedna karta nadbog. Ne mi ja pokažuj, pokaži ja na kamera, da? I na tvojite prijatelji. Pretpostavljam da ja nesam ti prijatelj sve ošte, ne li? Pa ne mi ja ni pokažuš. Kaži stop. Stop. Sega sakam da je staviš kartata do pola ovdje. Do pola. Ok? Така, спружи го прстот и бутно внатре и промеша ги карти. Слобода. Е, види се, оваа карта е стварно специјална карта. Што... Малце ги помешаме карти. Толку е специјално што веднаш се враќа на... Не беше ова? Не. Која беше? Двојка... Баклава. Двојка баклава беше. Пресечи кај сакаш. И ова ќе биде твојата карта. Деветка да. Лист. Може? Да. Испружи раката. Ова е рака изпружија. Сите овие карти што ги пресече, нека бидат овие. Ева, хај држи. А сите овие што гледат нагоре, ќе ги искористам за твојата карта да исчезнем помеѓу нив. Еднаш. Два. Ќе ги споиме. Поклопи со другата рака. И сега. Деветката лист. Ја гледаш? Леле, извини, обратно сум ја свртал. Сега ја гледаш? Не. Што бе не? Не гледам. Ја гледам како не. И ќе вметнам во долната група карти. Дај да видим. Како кажа името? Девет. Не, деветка лист, ама твоето име како? Сунај. Сунај. Сунај, дали може ти буква по буква влечи карта по карта од твоето име? С, У, Н, А, Р. Ајде влечи и на глас да слушнам. С. Добро. У. Дај Вернон, магионичар кој за илузионизмот е исто што и Достоевски за литературата или Ајнштајн за физиката. Ова е приказна за магионичар кој во текот на својот живот ќе трансформира оваа уметност комплетно. Без разлика дали го викале Дей, Дај или Дейл, насекаде бил познат како професорот. Дејвид Вернер бил роден во 1894 година. Како дете, неговиот татко од време на време го забавува со некои едноставни магионичарски трикови, не знаејќи каква судбина го чека неговиот син. Дејвид или Дај обожавал да гледа изведби од секаков тип, но ништо не му било толку возбудливо како магионичарството. На само 7 години тој ги прочитува сите книги за магионичарството во локалната библиотека. Дај бил талентиран сликар, така да во 1913 година неговото семејство го праќа во Њујорк да студира ликовна уметност, но неговиот план да живее таму како студент по уметност се менува. На крајот на Првата светска војна се преселува од Њујорк во Менхетен. Секогаш кога имал можност, тој одел да присуствува на локалните магионичарски седенки. Дај може би бил познат во магионичарските кругови, но во очите на јавноста Хари Худини е олицетворение на магионичарството. Но Вернон не го дели мислењето со јавноста. Според него, Худини е изведувач на бегства, а не магионичар. Вернон има строги стандарди за тоа што се смета за магионичарство и според него, изведбите на Худини не го предизвикуваат магичното чувство кај публиката, кое треба секој магионичар да го постигне. Кога Дај Вернон ја објавува неговата рутина за чашки и топчиња, таа станува најдобрата рутина во оваа магионичарска област. И ден денес, било каде во светот да видите магионичар како изведува рутина со чашки и топчиња, шансите таа рутина да е рутината на Дај се 90%. Магионичарите од целиот свет одат во замокот на магионичарството да го посетат Дај Вернон.
староста дај ја поминува тука, во замокот на магијата, каде што илјадници магионичари од целиот свет одат да го посетат и да му оддадат почит на професорот. Во последните две децении од неговиот живот, дај продолжува да одржува предавања во замокот, но и да патува на секаде ни светот. Од Детройт до Јапонија, каде одржува безброј лекции и предавања, дружејки се со магионичарите. На 96 години го крши колкот со што завршуваат неговите магионичарски тури. Тој е интелигентен, посветен и брилјантен човек, талентиран уметник, но го посветува животот на едно единствено нешто – магионичарството. Дај ги унапреди класичните магионичарски трикови и ги направи брилјантни. До ден денес никој не успеа да го надмине, ниту во вештина, ниту во презентерски способности. Професорот почина во 1992 година. По неговата смрт тој е кремиран, а неговата урна се наоѓа во замокот на магијата во Лос Анджелес, Калифорнија, каде што се наоѓа и неговата биста. Ќе остане запаметен како единствениот, професорот, магионичарот над магионичарите, недостижниот и ненадминливиот Дај Вернон. И време е да се одјавиме. Пријатно до наредната епизода.